На денешната пресконференција лидерот на движењето Знам Максим Димитриевски упати бројни критики кон европските и бугарските власти, а најмногу кон опозиционата СДСМ. Претходната влада го внесе сомнежот во македонското дете. Тие го наметнаа прашањето: кои сме тоа ние? Но и ги остави младите без одговор, ги стави во дилема. Самите си пукавме во нога. Потенцирајќи дека неговата борба не е против Европа, туку против асимилација, повика на национално обединување преку заедничка платформа и декларација. Во оваа прилика, заедно со сите мои колеги, не водена од политички мотив, повикувам на национално обединување, кое што ќе не спои, потпишување на една заедничка платформа и декларација на сите политички субјекти во Македонија, каде што ќе покажеме општо единство, при тоа не земајќи ги во предвид досегашните направени грешки од сите поединци и сите политички елити. Тоа на Македонија и македонскиот народ му е потребно. Во изјава за медиумите на обединување потенцираше и Мицкоски. Ние, откако ја испративме таа порака на обединување, добивме одговор на напад и обид за ситно политиканство и добивање политички поени, но мислам дека им се врати како бумеранг. А што ќе опфатат тие иницијативи, пред се едно е важно, да се обединиме и да зборуваме во еден глас. Според премиерот, на СДСМ им претстои исчезнување од политичката сцена. Но тие ако мислат дека таа политика им носи добро, нека продолжат. Па можеби, ако следните избори беа до нивниот политички минимум на претходните избори од 150.000 гласа, на следните локални не би се изненадил ако бидат и под 100.000 гласа, а во иднина и да исчезнат од политичката сцена.